Среда, среќен ден, кога ќе го слушам зборот студио од режија, тоа значи дека навистина сме почнале, се извинуваме за некоја минутка доцнење, но програма во живо, знаете дека може да трпи плюс и минус. Денеска верувам дека ќе бидеме прилично интересни, затоа што ќе биде многу динамична самата емисија. Ќе зборуваме со атлетичарот кој што ќе представува Македонија на Олимписките игри во Токио, па ќе се упатиме малку до градскиот парк, каде што ќе позборуваме со Кристина Арнаудова. И се разбира она што ви го најавив од вчера, ќе имаме Лидија, односно Лидена Венко, девојката која што прилично стана популярна откако директно му пишуваше на министерот Венко Филипче на неговите пресконференции и ќе ја запознаеме малку повеќе која е, што прави, што и донесе ова така наречена популярност или па одзема. Како и да е, верувам дека сето тоа ќе го скоцкаме во овие 40 на минути, а во моментов од Белград во живо треба да го имаме Јован Стојовски, кој што е оној атлетичар и оној талент кој што ќе не представува гордо во Токио. Јован, прво дали се гледаме, дали се слушаме? Јас те гледам вака оддалеку, е сега се ми веќе од близко. Се гледаме. Поздрав, добар ден. Како си, Јован? Добар ли си? Одличен. Ви? Супер, супер. Расположени, многу таленти, многу интересни лица ќе ни помина денес во емисијата, така што, еве, драго ми е што спортски, со спортски дух ќе ја започнеме емисијата. Ти си избран да ја представуваш Македонија на Олимписките игри во Токио. Олимписките игри дефинитивно за сите спортисти се врвот и нешто што мислам дека секој сонува. Дали Јован сонуваше еден ден да настапи на Олимписките игри? Не мора во Токио, било каде. Да, па секако дека Олимпијадата е сон на секој спортист, така и за мене исто. Беше и сега уживам во овие моменти. Супер. Јас малку слабо те слушам. Режијата ќе ја замолам ако може погласно тонот во студио. Во моментов си во Белград, знам дека во 17 часот имаш тренинг. Напорни ли се подготовките и бара ли посебен режим целиот овај период се до Олимписките игри? Па да, секако дека беше тешко пред месец-два, тога беше припремен период за сезона, ама сега веќе сум влезен во форма и сега треба да одржувам тоа до Токио. Кажи ми, кои се твоите рекорди на кои што си посебно горд? Па на 400 метри, како моја примерна дисциплина, имам рекорд 4.682, тоа ми е највреден резултат. Ама јас трчам и 200 и 100 метри, али фокусиран сам на 400 метри. А како успеси мој, до сегашна кариера, секако дека е 6-то место за млади сениори, на Европско првенство, имам настав на Светското првенство во Доха 2019, имам 5 медали на Европскиот куп, така да ето така е до сега моја кариера. На колку метри си најбрз? На 400 метри. Тоа најбоје се котирам во овие светски ранглисти. Кажи ми, те фаќа помалку вака трема од самиот момент на толку сериозна конкуренција, на самиот момент дека се Олимписки игри, дека се во Токио, дека представуваш земја. Како се чувствуваш? Дали си свесен реално што и како следува? Сигурно, секако дека има мала, али позитивна трема, бидејќи јас се трудам да уживам во тие моменти. Затоа тренирам и трема може да биде многу лоша, може да те удали од добар резултат, ако те фати многу голема трема. Јас уживам и немам нека посебно велика трема, гледам да дадам се од себе и така гледам на секоја трка. Нормално дека на Олимписки игри и светски првенства поголема е трема, али ништо голема. А како Јован започна со атлетиката? Дали уште од дете беше по спортот? Да, уште по дете. Ја бев бале, ама се пронајдов во атлетика. Сакам индивидуални спортови и некако атлетика како кралица на спортови можам тука да се докажам, сам сум со себе, колку даш, толку добиеш на крај и тоа ми се многу свиѓа кој спорт. Ако е некој побрз, он е болји, подобар од тебе и многу е праведен спорт. Така.
Запознан ли си со твојата конкуренција? Какви рекорди, какви подвизи имаат останатите кои што ќе се надпреваруваат во твоја категорија или нема се уште такви детални податоци? Па, 80% веќе се знае кој, уште се гледа 20% кој ќе дојде, али најаките се од Америка. Од Америка, од Јамајка и од тие земји. Од Европа ќе биде нас можда 6-7 души. А со кого тренираш сега? Има ли посебен режим и начин на подготовка? Да. Во моментов си во Белград, така ќе бидеш постојано таму или? Да, па до Олимпијада. Може да одим на подготовки неки во Црна Гора. Една недела тренирам со Марина Мишич. Она ми е тренер веќе 2 години. И сега гледаме, имаме трка овој викенд првенство на Балкан, во Србија, Смедерево град, и после тоа имам таа пауза од месец дена до Олимписки игри. Те гледам да уште малку подигнам форма, таа такмичарска, и да направим што подобар резултат од Токио. Така е план. Обично викаат дека и храната е многу важна во спортот. Има ли во однос на таа тема некој посебен режим? Храна која што сега треба да ја практицираш и конзумираш повеќе од предходна? Да, па, во спортот е така, многу углени хидрати, али не само храна, исто така и сон, тренинг на број 1 сон и под број 3 нормално исхрана. Се тоа е многу важно за напредок. Како изгледа еден ден на Јован? Па станам ја доста рано. Колку е главно тоа рано? 6 или 12? Па рано, значи, не, пред 8 секој ден. Аха, пред 8. Добро. Значи 7-8, без аларм. И тренинзи су ми после подне, така, около 3-4-5, зависи, од денот до денот, и се фокусирам на тај тренинг. 3 сата пред тренинг, јадем нешто, после одем на тренинг, припрема за тренинг, после тренинг опоравак, сауна, хипербарична комора, масажа. Напорно ли е? Па ние, кога сакаш нешто, јесте можда физичко вако, али тоа е нешто што многу сакам и ужимам во тоа. Имаш поддршка од своите, од друштвото, те разбираат кога викаш дека мора да одмараш и така натаму? Па се најде време и за друштво, и за, али имам поддршка од семејството, од сите луѓе што ме воле. Шеташ ли навечер? Излегуваш ли со другарите? Слабо. Овако клубови, тоа баш редко. Не памтим кога бев последен пут, али овако можам ту прошетам по Белград напред некаде и тоа е тоа. Кои места од Белград ти се омилени? Брачи Јерковиќ, Воздовац. Аха. А трчаш покрај река или када? Не, на стадион Црвена Звезда или Партизан, зависи кој тренинг работи. Патеката е различита на Маракана и на стадиони. Тоа се оние стадиони каде што многу спортски звезди настапиле и вежбале, да. Така? Да. И како е чувството да си таму? Па таму сум веќе 10 години, веќе се навикло доста. Ама добро, тренирам. Тут су и футболери, сите ту тренирамо, спортски дух е многу битан. Да имаш некој на стадион да те мотивира, како и они тебе, тако и тие неки. Така. Се многу значи. Супер. И уште некаде при крајот, што прави Јован надвор од спортскиот живот? Вака да те запознаеме малку повеќе. Што сакаш? Играм стони тенис, тртам до умбо. Трташ? Да. Стварно? Да. Имам песна своја на YouTube, музику сакам доста и така. Кој стил на музика обично ти лежи? Па, реп. А кога трчаш, слушаш музика? Да. Твојата песна или други? Други. Својата да имам слушано 1000 пати. Баш. Ти благодарам многу за вклучувањето денес. Да имаш време да се подготвиш за тренингот и да стигнеш на времено. Верувам дека ќе имаш супер успех. Важно е дека ќе учествуваш самиот. Тој момент е на вистина голем успех за тебе.
Чувај се, поздрав до таму и те чекаме и во Скопје, ама и онлайн да те вклучиме во меѓувреме да видиме како течат подготовките. И благодарам ја на вас. Се гледаме. Чао. Се гледаме. Тоа беше Јован Стојовски, атлетичарот кој што ќе ја представува Македонија на Олимписките игри во Токио. Јас сум Тино, водител на оваа емисија. Позади се останатите од екипата, но тоа не е важно кои сме и како сме, се дружиме секојдневно. Ќе одиме со реклами и се враќаме со Лидена Венко.